За синдикатот нема утеха во изјавите на премиерот Ковачевски и министрите Тренчевска и Бесими дека отпуштање од работа и намалување на платите нема да има. За нив вистинското прашање на кое владата треба да даде одговор е кога ќе се потпишат новите колективни договори и ќе се усогласат платите во јавниот сектор. Бараме што побрзо да се потпише колективен договор за јавен сектор, каде ќе биде регулирани сите права од овој сектор, секако ќе инсистираме да се покачи и платата, која во овој момент во јавниот сектор остана статус кво. Јазот на недоразбирање помеѓу синдикатот и владата се проширува веќе неколку месеци, бидејќи синдикатот остана крајно разочаран по неуспешната мисија за поголеми плати во јавната администрација. Иако се чинеше дека синдикатот е блиску до целта и ќе ја притисне владата, до тоа не стигна, па сега се работи на нова стратегија. Доколку и понатаму нема слух во преговорите, ние како ССМ соодветно ќе направиме анализи и соодветно ќе реагираме со сите средства кои ни ги дава законот и колективниот договор. Од владата и ресорните министерства, пред се труд и социјална политика, демантираат дека административните плати не се нивен приоритет. Напротив, се подготвува нова методологија за нивна пресметка. Работиме на ново системско решение кое ќе значи постојан раст на платите на јавната администрација и кое ќе го следи растот на инфлацијата и растот на просечната плата во државата. Нов закон за плати во јавната администрација и нов колективен договор во кој ќе се уредуваат дополнителните права на јавната администрација, рече министерката.